Ова е значаен момент не само за ОКТА како компанија, туку и за севкупниот пазар на нафтени деривати. Значи, конкретно зборуваме за модернизација или поточно за дигитализација на еден од тесните мотори што ги имаме во нашата лабораторија. А конкретно овој мотор служи значи за испитување и тестирање контрола на квалитетот на дизел гориво. И ваквата модернизација, односно дигитализација на лабораторијата ќе ни овозможи значи да вршиме уште попрецизни испитувања, како и да вршиме многу подетални анализи, сето тоа во реално време. И квалитетот на дизел горивата што се нудат на бензинските станици во земјава што се брендирани од ОКТА. Но оваа лабораторија не работи само за потребите на ОКТА, туку ние исто така тестираме и примероци од горива што ни ги испраќаат различни други увозници, дистрибутери, продавачи на горива од земјата и од странство, како и производители увозници на моторни возила. Покрај тоа со оваа инвестиција, значи ние нагласуваме колку е важно да се контролира квалитетот на горивата на сите бензински станици во земјава.